Испечатани се 20% од вкупниот број учебници затоа што велат дека единствениот начин да се постигне резултат што се очекува од програмата од четврто одделение е низ процес на мултимедија што е поставен во учебниците, децидни од Министерството за образование. Училниците се опремени со смарт табли за да можат да имаат и дополнителна мултимедијална покрај она во учебниците, посочува министерката Царовска. Таа вели дека во теки и дистрибуција на таблети за оние ученици за кои што училиштата пријавиле дека се од социјално ранлива категорија, а кои што ќе можат да ги подигнат истите од училиштата. Царовска истакнува дека со препорака од наставниците кои посетуваат обука за новата наставна програма за прво и четврто одделение треба да се користат дигитални учебници, додека печатениот учебник ќе се користи само во исклучителни ситуации. Таа додава дека се друго значи подобра квалитет во дигиталниот учебник и поради што дистрибуираат повеќе дигитални уреди за учениците кои имаат потреба и поддршка од истите.